следите регионалните вести. Политичката криза предизвика намалување на прометот во Полошкиот регион. Поради неизвестната политичка ситуација, голем број локали се веќе затворени. Голем дел од локалите во Тетово се затворени. Надписите на излозите се издава под кирија стоја долго. Собствениците на соседните објекти велат дека политичката криза нанела голем удар врз економијата. Тврда дека прометот им е намален до 90%, поради тоа голем дел од доќаните се под катанец и никој не сака да ризикува во ова време да започне нов бизнис. Се затворат доќаниве многу, нормално, немате сап и затворат доќаниве. Што? Без се сап, што ќе прави? Роба пуно, цел град, значи паре нема на роба. Значи роба да седи? Седи. Значи, джабе носиме роба, прошоците се големи, чарот никте. Нема, многу слабо, многу слабо. Па нема народ од паре. Сега ќе правим, имаме паре само за Орли и за Крстој. Овде е вложено колку паре, джабе, еве, сами погледате, нема работа. Остопанската комора на Северозападна Македонија изјавија дека инвестиции во овој период речиси нема, а потенцијалните инвеститори се откажуваат. Нема да спекулирам со други фирми, но ќе кажувам за мојата лична. Каде што имав двајца инвеститори потенцијални, едниот беше од Турска, другиот од Европскиот дел, што требаше да инвестираме во слободната економска зона. Но тој проект од лани више ни еден чеко не направи напред. До некој период бевме на мислење, ќе видиме кога е. Веќе имаме и конкретно откажување на тие проекти. Значи, еве, конкретен пример е мојата компанија, да не зборуваме за други компании кои што навистина имаат слична или иста ситуација. И статистичките податоци говорат дека кризата има големо влијание врз економијата. Одобрувањето на кредити бележи пат, а од друга страна, поради ризикот од неизвестната политичка ситуација, бизнис заедницата ги зголемува штедните влогови. Јануари ова година споредбено со декември од минатата година, за жал имаме пад на кредити кои што се одобрени за малите и средните предпријатија, што нормално би требало да има да биде зголемување, бидејќи се работи токму за нова година кога се очекува да се спроведуваат инвестициски проекти од страна на самата бизнес заедница. Од другата страна пак имаме на некој начин зголемување на штедните влогови што ги имале самите фирми во финансиски институции, односно во банкиве, зголемување во јануари споредбено со искористеността на овие слободни средства што ги имале фирмите споредбено со декември. И тоа е доволен показател да се види колку политичката криза влијае кон и кон спроведување на инвестициските планови на самите компании, бидејќи ако една компанија не е сигурна дека ќе може во соодветно време да ги враќа финансиските средства кон банките, за жал истата мора да се насочи кон други извори кои што се помалце ризични, а тоа се тој капитал што го имате на страна. И Кучи и Халили се согласни дека на кревката македонска економија ќе треба подолг период да се опорави по евентуалното стабилизирање на политичката ситуација во државата. Рем Шопинг Центар започна со продажба на станови и апартмани изградени по најновите светски стандарди. Становите се со површина од 48 до 159 метри квадратни. Секој стан има паркинг, мониторинг, видеофон, алармен систем и лифт. Становите и апартманите се со наши цени. Еден квадратен метар од 750 до 800 евра, со можност на купување преку комерцијални банки, како и со готовинско плаќање со екстра услови. Приклучете се на семејството на Рем Шопинг Центар. Младите од Обштинската организација на СДСМ Тетово по повод годишнината од смртта на Кирил Пејчинович положија цвеќе пред споменикот на македонскиот просветител кај Државното музичко училиште во Тетово. Како и минатата година, така и годинава социјалдемократската младина на Тетово ја одбележува годишнината од смртта на отец Кирил Пејчинович, преродбен и културен деец и игумен на Лешочкиот манастир. По тој повод, рано изутринава нашата делегација го посети неговото вечно почивалиште во Лешочкиот манастир, а предмалку на единственото негово спомен обележи во Тетово положивме свежо цвеќе. И годинава, за жал, морам да истакнам нашата загриженост и разочарување, затоа што само нашата делегација се сети повторно да го одбележи овој ден. По тој повод, денес јавно се обврзуваме за следната година да организираме манифестација за одбележување на овој ден,
на која ќе поканиме истакнати поединци од овој град, обштествено одговорни институции, групи, организации. Се надеваме дека наредната година достоинствено и онака како што одликува на овој природбеник, ќе го одбележиме тој ден. Председателот на НДП Весел Мемеди обвини дека членови на Централното председателство на партијата прават обиди незаконски да го разрешат. Според него групата фалсификувала потписи во петицијата што ја покренала за негова смена и манипулирала со членови на собранието. Мемеди посочува дека иницијатор на петицијата е поранешниот лидер на НДП Руфи Османи. Ова група од 4-5 луѓе имаат манипулирано целосно со собирањето на потписите на собранието за разрешување на председателот на НДП со фалсификувани потписи. Исто така овие почисти заговорници имат манипулирано со членството и членовите на собранието, побарајќи и на ова листа да бидат подпишани и членови на собранието што веќе не се членови на собранието, бидејќи истите се заменети во претходниот состанок на Централното собрание на партијата, каде и самите овие почисти заговорници имаат гласан. Ова игра е игра на 4-5 луѓе, иницирана од поранешниот председател на НДП, и на крај се повлекува од оваа игра кога сфаќа дека Весел Мемеди е многу сериозен и дека во ниту еден момент не има да дозволи никој да зема храброст да манипулира во име на НДП. На крај, јас, Весел Мемеди, изјавува јавно дека сум и ќе останам председател на НДП. Конгрес, каде членовите ќе го кажат последниот збор. Подпредседателот на СДСМ Александар Кирацовски се сретна со тетовци. Проблемите на граѓаните и актуелната политичка состојба беа дел од темите на разговор. Подпредседателот на СДСМ и актуелен заменик министер за информатичко општество и администрација Александар Кирацовски вчера вечер се сретна со граѓаните на Тетово. Актуелната политичка состојба, прочистување на избирачкиот список, регулацијата на медиумите беа само дел од темите на кои тетовци разговараа со Кирацовски. Тука сме да поразговараме со нашите сограѓани независно од партиска, верска, етничка, национална припадност за нивните проблеми, да видиме со што се соочуваат нашите сограѓани во општина Тетово и да ги понудиме нашите решенија и сите оние наши мерки и проекти кои што ги имаме предвидено во нашата изборна платформа која што за многу скоро ќе биде промовирана во јавноста. Граѓаните во најголема мера сакаат да бидат информирани за актуелната состојба во нашата држава. Изборите, дали ќе се одржат на 5 јуни, дали избирачкиот список ќе биде прочистен на соодветен начин, дали регулацијата на медиумите ќе биде остварена. Јас сум тука да порачам и на граѓаните и на јавноста. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија е подготвен да оди на избори на 5 јуни и тие избори да ги добие. Ја охрабруваме власта да прифати разговор, дебата за медиумите. Ги повикуваме сите здруженија на новинари и сите медиумски куќи заедно со меѓународниот фактор да поразговараме за оваа клучна тема за медиумите, се со цел да создадеме фер и демократски услови за престојните избори на 5 јуни. Избирачкиот список се надеваме и имаме верба во непристрасноста на Државната изборна комисија, затоа што тоа го потврди, го докажа во изминатиот период, и заедно со ова нова методологија, заедно со поддршката од сите наши сограѓани кои што секојдневно дури во своите домови ноѓаат фантоми кои што живеат заедно со нив, дека заедно ќе го прочистиме избирачкиот список и членовите на ВМРО-ДПМНЕ ги повикувам да се приклучат кон обзнанувањето на сите малверзации, нерегуларности и неправилности кои што ги затекнуваат при пребарувањето во избирачкиот список. Според Кирацовски, по 5 јуни граѓаните ги очекува ново време во кое ќе се работи на подобра перспектива за сите. После 5 јуни Република Македонија, Демократска Република Македонија, мнозинството граѓани на Република Македонија ќе прослават една голема победа, што ќе биде историска победа во Република Македонија и конечно еднаш да се заврши со криминалната банда на власт и да дојде ново време во кое што сите ние заедно ќе освариме и ќе обезбедиме перспектива за нашите идни поколенија. Средбите со граѓаните во Република Македонија ќе траат и до изборниот ден и после нашето доаѓање на власт. Секојдневно близки со граѓаните, заедно со граѓаните секојдневно ќе ги решаваме проблемите кои што нив ги тиштат.
Средбите со тетовци, подпредседателот на СДСМ и заменик министер за информатичко општество и администрација Александар Кирасовски ги оствари во населбите Ајдучко Мало и Пржова Бавча. По завршување на регионалните вести ќе може да го проследите интервјуто со подпредседателот на СДСМ и заменик министер за информатичко општество и администрација Александар Кирасовски. Во два угостителски објекти во Тетовско полицијата открила 23 девојки од Македонија и странство. Се работи на расчистување на случаите. 23 девојки, од кои 8 од странство и 15 од Македонија, на возраст од 23 до 39 години, били откриени од полицијата при акцијските контроли спроведени изминатата ноќ во два угостителски објекти во Тетовско, информираат од ЦВР Тетово. Според полицијата, контролите биле спроведени во периодот од полноќи до 1 часот и 30 минути. При тоа во угостителскиот објект во Желино, собственост на 39 годишник од истото село, биле откриени две девојки од Косово и една од Албанија, кои биле вработени како пијачки. Тука биле затекнати и 7 девојки од повеќе градови во Македонија, Куманово, Гостивар, Тетово и Скопје. Во контролата на угостителски објект во Жеровјане, собственост на 26 годишник од Боговиње, имало две државјанки на Србија и по една од Бугарија и Словенија, како и 8 македонски државјанки, сите вработени како танчерки. Македонските државјанки заедно со двајцата собственици на објектите биле приведени во тетовската полиција и по извршените разговори биле пуштени, додека 8 странски државјанки по приведувањето под сомнение дека го злоупотребиле туристичкиот престој во Македонија биле предадени за понатамошна постапка на одсекот за прекуграничен криминал, миграција и странци и реадмисија. Полицијата работи на целосно расчистување на случајот околу престојот и ангажманот на странските државјанки. Во приватното средно училиште Јахја Кемал во Гостивар се одржаа надпревари по математика и физика наменети за полуматурантите од училиштата во гостиварскиот регион. Учениците со најдобри резултати ќе добијат стипендија за школување во коледжот. Полуматурантите од основните училишта на подрачјето на општините Гостивар, Маврово, Ростуше и Врапчиште се надпреваруваа во знаење по математика и физика. Над преварот, 14-ти поред, го организираше приватното средно училиште Јахја Кемал во Гостивар. Како и секоја година, така и ова, учениците кои ќе постигнат најдобри резултати, ќе заработат стипендија за школување во коледжот. Во денешните надпревари учествуваа 120 ученика. Со мене сакал да ја пожелам добро дојдовте. Како поред 14 поред организираме напреја по математика и физика, така да оваа година имаме ученици од општините Врапчиште, Гостивар и Маврово Ростуше, така да бројката е околу 120 ученика ќе имаме. Во текот на преварот децата ќе бидат тука присутни. Исто така организираме после на преварот, значи организираме неколку активности тука во училиштето, така да сите ученици што ќе имаат добри резултати, значи ќе имаат можност да се запишат со стипендија во нашите училишта. Приватното средно училиште Јахја Кемал во Гостивар функционира скоро две децении. Освен надпревари по физика и математика, за полуматурантите секоја година организира и надпреварувања по англиски јазик. Целта е да се поттикнат и поддржат талентираните ученици и да се развива надпреварувачкиот дух кај младите. Единицата за економски и компјутерски криминал до надлежното основно јавно обвинителство Скопје поднесе кривична пријава против председателот и членови на регулаторната комисија за енергетика на Република Македонија, кои се осомничени за злоупотреба на службената положба и овластување, соопшти МВР. Кривичната пријава е поднесена против председателот на регулаторната комисија и против тројца членови, кои, како што се наведува во соопштението, ја злоупотребиле службената положба и овластување со што го оштетиле буџетот во износ од околу 8 милиони денари. Thank you.
Во три германски покрајини Баден, Виртенберг, Саксонија, Анхалт и Рајна Палатинат, во недела ќе се одржат избори на кои ќе се бираат пратеници и премиери на регионално ниво. Изборите на кои што право на глас имаат 13 милиони луѓе се сметаат за прв изборен тест на владеачката коалиција на федерално по почетокот на бегалската криза пред 7 месеци. Иако во ниту една покрајина не може да дојде на власт, за апсолутен победник на овие избори се смета антимигрантската партија Алтернатива за Германија, која што отворено се спротиставува на политиката на отворени врати на канцеларката Меркел. Доналд Трамп го откажа митингот во Чикаго кога илјадници луѓе се поделија на два табори, поддржувачи и противници на неговата кандидатура. Митингот е одложен од безбедносни причини, пишуваат американските медиуми. Републиканските противници велат дека за насилството е виновна реториката на Трамп. Тој предизвика остри критики со изјавите за градење на заштитна ограда кон Мексико и воведување на привремена забрана за влез на муслиманите во САД. Трамп има значителна предност пред тројцата републикански против кандидати за номинација за Белата куќа и се очекува да ја зацврсти својата позиција во вторник, кога избирачите излегуваат на предизборите во три сојузни држави. Куба и Европската Унија подпишаа во петокот во Хавана договор за политички диалог, кој го опфаќа чувствителното прашање на човековите права и ја потврдува нормализацијата на нивните врски. Документот доаѓа поречиси две години забрзани преговори со Куба, единствената латиноамериканска држава која што нема договор за соработка со Европската Унија. Високата представничка на ЕУ за надворешна и безбедносна политика Федерика Могерини допатува по тој повод на Куба. Ова е историски чекор, изјави Могерини на свеченоста во Хавана, придружуван од кубанскиот министер за надворешни работи Бруно Родригес. Советот за безбедност на Обединетите нации ја усвои резолуцијата која првпат се занимава со зголеменото сексуално злоставување кое го вршат припадниците на мировните сили на ОН. Резолуцијата, чиј нацрт го подготви САД, усвоена е со 14 гласови, додека Египет беше воздржан. Обединетите нации веќе со месеци се во фокусот на вниманието поради обвиненијата дека нивни мировници сексуално злоставувале деца и силувале жени во некои од најранливите региони во светот, каде се одвиваат судири. Обединетите нации наведуваат дека во 2015 година имало 69 такви обвиненија, а од почетокот на годината 25. Денес имавме умерено облачно време со повремени врнежи од дожд. Утринските температури се движеа од 0 до 5 степени, а дневните од 6 до 14 степени. Утре не очекува облачно време со врнежи од дожд. Утринските температури ќе се движат од 0 до 5 степени, а дневните од 5 до 13 степени.